Драги мои, добре дојдовте. Брза кујна и денес заедно со вас, со нови идеи, убава енергија и секако, секогаш одлични јадења. Верувам дека ќе останете со нас до самиот крај, ќе ги поканам на почетокот шеф Бобан и шеф Никола и стартуваме заеднички. Ајде шефови! Ајде. Здраво. Епа, драги мои, добре ми дојдовте. Фала Богу, добре. Здраво, шеф Никола. А што мислиш ти дека јас имам кратка меморија? Те помогни малце бови. Ајде. Ќе ги видам дали ќе ги... Ајде, браво бе, Сање бе. Си ги земала подолги малце, не големи раци. Не, добри се. Добри се? Да, добри се. Да не те стега многу? Не, таман се. Леле. Ајде бе, Сање, па ти машнички тука што Па ти напред? да стојува до... Бе, врзи у чвор, ајде. Учвор ли? Те така. Браво бе, Сање бе, браво. И Боби, секако си добива една Мартинка. Да не речат Сања. Сања, еј. Не бе, човек од Мислите, збор. кратка меморија имам А јас. таа чува е таа? Таа за мене. А што јас не треба ли да си замислам Дојди, Сање, желба? ајде, јас тебе ги Сега тела. гледај мене за колкава цаците. машничка ќе има. Ова два пати, Сање, треба ке Кај мене тебе. панделка испадна. Кај мене на два пати можеш да свртиш. Не, таман си бе, Сање. Таман. Ке се Ете, ќе скратиме со ноже после. Ете, супер. Ние сме подготвени, си имаме сега и Мартинки, ќе чекаме да расцветаат дрвјата, да видиме нешто убаво во оваа Така е. да си замислиме желба, а сега да сготвиме. Може ли? Може. Да, може. Ајде. Ајде. Речено сторено, ние во брза кујна сме сите луѓе од збор. И она што на почетокот ќе го кажат нашите шефови, на крајот го имаат поставено на трпезата, нашите асистенти секогаш задоволни, па се надевам дека и денес ќе биде исто така. Имаме брачен пар кој што заедно со нас денес ќе ужива во готвењето и во вкусната храна, па си почнуваме по ред. Например, во тимот на пиперките, покрај шеф Бобан, ќе ја поканиме господја Рада. Рада, добре ни дојдовте. Добре ве најдов. Ви благодарам што сте кај нас. Здраво живо, мадам, добро дојдовте. Повелете ке шеф Бобан. Господја Рада, добре дојдовте во брза кујна. Повелете, оставете си ја тука торбичката. Да. Со нас секогаш манастирски локум, локумот кој што е направен по традиционален рецепт, со вкусна ружа и орев го имаме денес, повелете. Да го имате тука, да се засладите, секогаш одличен избор. Така А е. сега секако Рада, ви имавте обврска да ни испазарите неколку намирници, може ли да ги видиме? Да. Што тоа шеф Боби денес? Ајде да видиме, ќе подготви? господјо, денеска Јас што малце низ вкусно. продавниците прошетав и не можам да ја изоставам Црвена леќа, леќата, одлично. која што е тука Круши. е крушата, Една, две, одлично, господјо. модриот патлиџан. Модар патлиџан, одлично. Ќе го зачиниме со синото Сино сирење. сиренце, одлично, господјо, веќе имате Малку комбинации. за вие. десерт. Имаме и за десертче чоколадни ролери А, и... мевцето никако не сме да се заборави. Не, бе, господјо, Тоа е секоја чест. изненадување за крај. Преубаво Браво. парче, свинско мевце, господјо, многу ви благодарам. А и големко, ребренце, со коска. Убаво свежо. Месното, доста меснато. Да. Ви благодарам многу, господјо. Како што сакаш. шеф Како Боби. што сакам јас така. Ајде вака, најпрво ќе почнеме со црвената леќа. Имате некоја желба, господјо? Сакате нека крем супа од црвена може, леќа? да, Сакате може крем супа, динстана нешто да ја направиме? може. Крем супа сакате? Одлично. Пошто и преферираме дома повеќе течност. Така е, кромиче ситно сецкано ќе пропржиме во едно тенџерче, ќе додадеме внатре малку макдонос, лукче едно чешне внатре, малку една коцка путер, малку масло за јадење кристал, се до тоа ќе го пропржиме и на крајот ќе налееме водичка внатре. Малку црвен пипер мешан зачини ленка бибер и ќе оставиме во вода да ни се свари. На крајот ќе додадеме малку крема, ќе направиме малку од синото сирење ќе додадеме и ќе направиме многу густа кремаста супа од леќа. Тоа ќе ни биде како предјадење. За главно јадење имаме убаво парче свинско ребро. Да не имате и за со реброто некоја идеја или желба, господјо, да ви исполниме? Сакате печено на Така, скара, денес печено, имаме печено. убави скари. Така, печено на скара, тенко ќе ги сечам парченцата, модриот патлиџан ќе го употребам како гарнир, ќе имаме одлично главно јадење. Десерт круши и чоколадни ролери. Да. Да ги Круши. преработиме. Да ги преработиме? Како сакате, господјо? Со чоколадните ролери? Сакате некој колаж да направиме?
Може. Ќе ги преработиме, ќе ги излупиме крушите, ќе ги ставиме во блендер на парченце убаво да ни се сомелат, потоа ќе додадеме внатре, ќе додадеме ванилин шекер, ќе додадеме малку крем за сладка павлака, ќе направиме. Сашо, добре дојдовте во Брза кујна. Како сте? Добри сте? Расположени? Повелете кај шеф Никола. Ајде, здраво ше, господин. Добро дојдовте. Повелете да оставите се тука турбичката. Ајде, така. Тука е манастирски локум. Нашите верни пријатели секогаш со таза локум, денес со вкусна ружа и орев. Го имаме покрај нас Повелете на здравје, за една убава енергија и така со благо да ни тргне работата. Што испазари, Сашо? Вашата сопруга била креативна. Ајде да видиме вие што купивте. Јас. Табака за пред јадење. Тестенини, перфектно. Тестенини, моите омилени работи. Може. Што се овие дуњи? Дуњи. Ајде. Печурки. Имаме шампиньони свежи. Чедар. Потоа имаме чедар. Бисквити. Интегрални кекси некои и пилешки дропчиња со срце. Може предлог. Ајде. Тестенините Добро. со печурки и дел од дуњите. Ќе имат цитрусна жица, ќе биде убав преливот. Да, и треба и чедар да ставиме. Чедарот на крај. Добро. За мус. А крема, ова сосот од што да биде? Без сос да ги правиме? Само така парчиња шампиньони и ова? Да, со како прелив. Или од бисквитите може мус да се направи, исто пак да искористиме. Добро, а дропчињата? Дропчињата со печурки и со чедар. Бе се си кажат. Мајсторе, бе се си кажа. Тоест шампиньоните, дуњата заедно со тестенините ќе направиме еден сос и чедарот. Дропчињата ќе направиме, ќе ги издинстаме убаво во еден сос со шампиньони, кромит, ќе додадеме лукче внатре и ќе направиме еден мус од дуњите со бисквитот. Тоа е тоа. Браво, мајстор. Немаше многу мака во тимот на доматите, брзо, едноставно, кратко и јасно. Дали така брзо се ќе подготват, ќе видиме на крајот. Денес шеф Никола и неговиот асистент Саша. И еве сме сега на стартот од денешните 20 минути. Одлично расположени. А времето започнува да тече. 3, 2, 1, акција! Ајде. Крушите ќе ги излупиме. Сега ќе ви дадам едно ножче. Тука има ножче. Ноже за крушките. Одлично. Супер. Вашиот сопруг Рада, како си ги смислил идеите што ќе права денес со шеф Никола? Значи, он не спиеше, ме размислуваше, што ќе... Што предлог Прави е се да? на мирниците што ги Браво. купи, значи, така. Браво за Се Саша. шалам, не. Дали дома така знае никогаш да ви каже што да направите? Па, не баш, повише се ориентира на тоа што би требало да испазари. А останатото го остава на вас. подготвувам, да. Супер. Ретко кога некогаш ќе изрази желба тоа да биде, ќе купам или ќе направам во некогаш. Од Скопје некој ни доаѓате, накратко да вас запознаеме, нешто за вас? Имаме два сина, тие се големи, два е 30 и 26 години, Веќе помалиот. самостојни, да, големи личности. Големи се, немаме некои посебни обврски према нив, али знаат да помогнат кога е во прашање ручекот, да, ќе постават маса, нешто. Активни се, значи, дома. Ретко некогаш посегнуваат до шпоретот да направат сами. Вие како единствена дама, значи на вас е оставено... Во главном, Да. јас сум таа во кујната. Шефица. Да. Сакате ли тоа? Ви исполнува ли? Па веруете да. Тоа кога ќе се нафатам на нешто да направам, ќе одам кон тоа да биде и добро, и да биде вкусно, и да бидат задоволни сите. И со љубов подготвен. А бога ми, убаво сте размислили и вие за вашите намирници. Шеф Вови ми е среќен. Сања, преубави наменици. Денеска На убави две парчиња, така големки ќе да ја направам. тестираме оваа нова скара, Да, која што ја имаме тука за секогаш да имаме убави вкусни убави јадења вкусни подготвени. јадења, да. Да. Сакаш вака кога е помеснато? Сакам кога е помеснато и видиш убави парчиња, ќе извадиме две. Одлично. Покрај коската, убаво засекуваме. Не до крајот, за да бидат цели парчињата. Ево вака. И најпрво ќе го запечеш сега малку на скара. Сега ќе го испечам целото на Крос. скара. Аха, целосно. Да, Супер. постигате сакаше ребро на скара, така и ќе направам. И ќе имаме ребра на скара. Ќе видиме како се тоа ќе изгледа на крајот. Се протвржува кромиче, а Кромиче, шеф малку Бови, лукче. шеф Никола исто кромиче подготви.
Саша, сте биле доста внесен во однос на тоа што ќе му понудите како предлог на шеф Никола. И добро е, те прифатено од прв. Па се радувам што му се допадна. Нели? Сепак Предизвике и за вас. Прифаќам ја, мене ми е многу полесно така кога некој ќе ми даде идеја. па да ви кажам, не еднаш сме ве гледале на телевизија нешто и ние да Значи, научиме. вие сте научиле како може од нешто малку да се направи вкусно. Точно. Супер. Барате ли никогаш од рада, може би некој предлог, рецепт од шефовите дома да се подготви? Не. Не? Јас сум не сум многу пребрелив, така да тоа што ќе направи, тоа. Не сте пребрлив или сте пребрлив? Не сум. Не сте. Секоја понуда за јадење си ја прифаќа. Фантастично. Ето, Има има сам. нешто што не јадете? Некоја намирница? Не сакам спанек, не сакам зелка, инаку јадам друго се. Зелка не сакате? Да. А кисела зелка? Салата да, не сготвена. Сарма не сакате? Подворок? Така сарма, а другото не. Не, знаеш како, не дека не јаде господинот, не милува, не обожава тоа да го За јадење конзумира. јас ќе го изедам. Така е. Ама нема да ти да Не ви сум е многу окей. среќен со тоа. Исто како јас, например, баклава, сладко, такви работи, не јадам. Не дека ја имам одбирно, никад не сум пробал, да ја одрадознал се сум пробал, ама не ме привлекува да... Како мине така едноставно Колку и да ми се убива јаде баклавата? благо, колку да ми се јаде благо, ако имам 100 врсти на баклава, ниједна нема да пробам, да речем. Нема проблем, дај ми ги мене, јас сите ќе ги пробам. И не знам зашто е тоа така. Тулумви, Тулумба да, баклава така. апа вие сте А знаеш, си одличен тим. ја прашав мајка ми, викам да не случајно кога дете имам прејадено, боже се случува тоа да се ми за да плек баклава. Не, вика никогаш не си јадел, ете гледаш, толумба, баклава, све што е со шербет, имам одбивно со тоа, не Шекер знам. баре. Никако. Јас па си сакам. Ако се е супер. Ако, ама и ова убаво ќе изгледа како комбинација шампиньоните со Да, пилешкото. тоа ќе го направам само еден сос со сенф, ќе го запржам убаво, па ќе му ставам малце брашненце, па ќе му ставам вода, ќе му додадеме сенф внатре зачини и ќе си го ставиме да се крчка. Одлично, супер. Се блендира во тимот на пиперките. Еве го, Саша си ја заврши неговата задача со дуњите кои што денес ќе ги користите и во предјадењето. Дуњите кидат во предјадењето и кидат во десертот, но најпрво тука убаво да го издистаме, а потоа ќе ги ставиме. Да. Сања, оди дојде мој помош, ми треба лупче едно да ми земеш, не ме совера раката до тоа. Ајде. Како ве не ти? Не, ова фала, ете. Има некој. Еве, браво. Еве нека има тука извадени да не морам да Ама овие играм лото. Број 7. Дуњите да ги сецкам на посипа. Кој? Да, дуњите. Ајде. Само 2-3 парче. Добра ви е скарата. Што го личи со скара? Ете така. Кај нас овие скари многу се користат и затоа брзо ги менувам, инаку ако ги имате дома долго траат. Сигурно дека секој ден нема скара да пуштат домакините. А ние душата им ја вадиме. Така е. Добро. Ако блитва, многу ми се допаѓа. Таква го блитва ми имаше испазарено Сања. Домакинка? Секојаче. Тука може да се промеша малку. Вистинска домакинка, Промиче секојаче. и путер. Браво. Браво, господјо, браво. Супер. Леќето си се вари. шекерче, убаво да ни замириса. Сега додаде малку брашненце. Црвен пипер најпрво, лукче, бибер додадов, брашно, малку овака ќе го Многу е пропржиме. суво. Па да, за да се пропржи брашното, брашното упива течност и сања. Така. Убаво да ќе го промешаме. Суво е велиша, Бегаат. само нешто ми избер. Сега нема да биде веќе суво. Ќе налееме малку вода. Ставиме. И тоа не баш малку. Па не, ќе оставиме си крчка сања. Добро. Супер. И од тестенините. Ето нормално. Се се користи. Секогаш ние Да. водата Саш, со тестенини е добро доедена. чија беше жилбата да дојдете во Брза кујна? Ваша или на Рада? На рада. На Рада? Да. Вие прифатите поканата за да се забавувате овде? Да, еден поинаков ден. Еден поинаков и Со добри интересен луѓе. ден. Ви благодарам многу. Инаку и вашите денови се многу интересни затоа што имате едно можеби не секојдневно хоби Да. и занимација, па да ни кажете малку повеќе за тоа. Да, јас чувам птици, се занимавам со орнитологија, тоа е наука за изучување на птиците. И слободното време го користам таму.
Тоа ми е како соба за релаксација. Бога ми да. Колку птици имате во собата? Во моментов 24. Тоа се 24 различни видови на птици? Не. Птиците се во 4 различни видови. Имам 2 врсти кои што се припадници на фауна на Европа и 2 различни врсти на канаринци. Канаринци. Тие пеат по цел ден? Да, Што ви е убаво? бучно. Мерак. Бучно. Бучно, да. Кога се најгласни канаринците? Кога се пролет. гладни? На пролет. На пролет, кој е убаво времето. Тие Да, кои ќе се разубави времето и кога ќе им се засили нагонот за парење. Ја тоа сакам да кажам, мислам дека тогаш се најгласни, ама кога па се заљубени. Кога се заљубени се е нормално. Нормално. Секогаш што Тоа сме највише заљубени, пеат. сме различни, најбучни, среќни, весели. Супер! Ќе ни кажете нешто повеќе и потоа за птиците. Сега шеф Никола сецкани шампиньони. Идат шампиньоните и дуњата ќе идат тука. Заедно. Заедно, да. Имаме малку? Сончевето има многу малку. Ама ќе заврши работа. За вкус. Малку сусамче ќе ставиме исто. Одлично. Супер комбинација. Вие одите ли кај птиците во таа соба за релаксација на Сашо? Колку често ја посетувате? Многу ретко. Зошто? Многу ретко. Гласни се птиците? Не заради тоа, него он на некој начин си ја знае својата работа. Јас неколку пати му викам да ти помогнам нешто, не, и испаѓа дека треба да седам позади грб некого. И ништо Тоа од ти тоа. е негово место прибежиште, каде Бога што ми. си го наоѓа својот мир. Така, тоа му е хоби. Браво, господио, многу ми се допаѓа. Многу убаво мириса. Што Цимет ставивте? ставивме внатре, круши, најпрви круши пола ги додадовме во кремот, половина од крушите ги оставивме во блендерот заедно со чоколадните ролери. Направивме едно убаво тестенце за одоздола во калапот и одозгоре ќе додадеме крем мапен со ванилин шекер, цимет и блендирани круши. Одличен цврст крем имаме сања таму. Многу убаво мириса, ќе биде овој еден убав десерт, но ќе биде и убаво пред јадење, ми се чини. Сино сирење. Ова сања ќе го направам како пред јадење. Уште една опција да имаме. Убава една крем салатничка со сино сиренце, внатре пропржена со путер и малку масло за јадење блитва. И кромиче. Не, и кромиче, извини, малку кромиче пропржено. И сега ќе почекам малку да ми се подизлади, ќе додадам кисела павлака, али многу мала количина. И на крајот ќе сервираме во еден калап. Синото сирење ќе даде еден посебен шмек, убава Да. комбинација со бодриот патлиџан. Ете, за предлог пред јадење за нашите гледачи од тимот на пиперките, ви се допаѓаат вакви комбинации? Одлично, да, нешто не очекувам дека ќе го направи така, али Ама вие си молчевте мудро, се чекавте шефови да даде идеја. Ето, да учите нешто ново. да, секако. И треба да се примени. Да. Да, ова да го ставам. Може, господје, да. И на крајот ќе декорираме со ролерите, ќе декорираме. Да, останатите неколку ролери за декорација, имате тука и свежо нане, се што ви е неопходно и потребно да имаме убави сервирани јадења денес во вашиот тим, па да видиме кој тим ќе биде поуспешен. Дали може би се обложивте нешто со Сашо? Реков дека ќе го победам. Нескромно, нели? Ќе видиме сега. И тој се труди од таа страна, го гледам, добро работа со миксерот. Дома вака, добива некогаш задача? Малку, нека Убаво, работи. господје, да ги подполниме сите дупчиња, за да не биде убаво. И нека учи. Нека учи, да. Ето така, убаво. Ето така, по Се тишињата. можете да ни кажете во леќата што се додаде? Најпрви кромичи лукче, ситно сецкани, путер, малку масло за јадење, кристал. Сето тоа се пропржи, потоа додадов внатре црвена леќа, додадов вода и сега на крајот додадов мешан за чинеленка, бибер и многу малку сино сирење за да го смени вкусот. Малку имаме вкус, се осеќа вкусот една жичка на синото сиренце. Леќата ќе биде бомбона. Ќе ја блендираш некој? На крајот да, обавезно. Супер. Ете, една убава предлог, идеја за пред јадење, топла супа од црвена леќа, која што Така е. многу брзо се подготвува, е многу хранлива. Вистински да. И кај вас многу убаво мириса. Значи, ќе го направам сосот малку посвеж да биде, затоа не додадов кромиди са никакви, само имаме тука шампиньони и дуња. Уште
уште малку да се пропржи, ќе му ставиме крем за готвење, нежни зачини ќе му додадеме, не многу јаки доминантни, малку оригано, ќе додадеме малку биберче. Тоа заради дуњата? Само заради дуњата, да. И ќе ставиме и свежо нане внатре и ќе оставиме чедарот и ќе направиме еден убав кремаст сос. Инаку тука мислам дека тоа е готово. Од семфот кој што го Да, додава. види како почна да се згуснува сега тоа. Да. Си го оставим малце како поднамално. Имаме време таму, уште 5-6 минути, 7. Мене тоа многу ми се допаѓа. Овде дај ренда ако имаш. Ете, се снајдовте одлично. Малку ви даде шеф Никола некои задачи, после не ми се секојдневие, нели, дома? Да. Да. Но Рада не доаѓа во собата кај птиците. Па... Тоа е ваше место. Да, тоа е мое А место. синовите? Па ни тие не се многу заинтересирани, да. Добро, ако не сте вие дома, кој ги гледа птиците? Мајка ми помага кога не сум на пат. Како се вика господјата да ја поздравим? Снежана. Еден поздрав за господја Снежана. Значи, Јас- да не наследите таа љубов од неа, може би? Не. Јас од дете, од 7 годишна возраст сум со птици. со птици и цел живот тоа го правам. А сега со природата на мојата работа, бидејќи во текот на туристичката сезона многу шетам и многу А што патувам. работите вие? Работам како туристички водич, работам како возач на различни дестинации по Балканот. Значи со луѓе сте обкружени. Да, нонстоп сум со луѓе, нонстоп шетам, нонстоп одам некаде. И кога не сум дома, благодарение на технологијата, отвараме линија, јас кажувам, мајка ми сработи. Ете како. Инаку воспротивно нема да имам шанси да ги чувам птиците. Да. Мора да има некој кога си има Да. милениче дома или било какво Некој животно, мора да мора се да има грижи, да. некој кога ете не сме дома да притрча на помош. Ти сакаш ли птици? Многу. Многу сакам, често се сретнуваме, знам каде се птиците. Знам има едно стопче таму полно со птици и никако да наминам да видам што има. Меѓу така ја цел живот бев обколен со птици, се додека децава некако не беа многу мали, па имав многу гласни птици, кои што за жал морав да ги дадам на луѓе кои што сакаат да ги чуваат. Иначе беше неподносливо. Вакви канаринци, Сега си имаш канаринциња сега дома? не да имам канаринци, сега ара папагали имам. Да? Ара папагал. Еден Така куп. треба, нека се живи и здрави. Радост. Да. Ете сега ги додаваме и Сега ги ставаме варените тестенините и ги оставиме да се искрчкаат. И малку додаде и крем за готвење. Да, обавезно, мораме сос да направиме. Да. Мене ми се допаѓаат како изгледаат. Ќе видиме со дуња. Интересно, убава идеја ми даде господинот. Зашто да не? Зашто да не баш така? А сервираме и салатата. Браво, Рада. Одлично изгледа десертот. Многу внимателно, многу педантно сам, многу ми се допаѓа. Сакате дома да ги декорирате јадењата кога ги поставувате на трапезата? Па мислам дека голем впечаток ќе остави ако е убаво на поставен. некој начин декорирано убаво. Дополнително добива на вредност Ефект, јадењето. да. Дефинитивно да. Вие не поздравивте никого? Сакате некого да поздравите? Некој кој што сте... Сакала денес е роден ден на мојот свекор и би сакала да му го честитам 81-виот роден. Нека е жив и здрав господинот, како се вика? Благоја. Господин Благоја, да сте жив и здрав и ете да си дочекате убави моменти со фамилијата уште многу долго во убаво здравје. Благодарам. И мојот син, првиот син, го носи неговото име. Така? Да, баш убаво, ете. Поздрав и за целата ваша фамилија. Благодарам. И еве неколку интересни јадења кои што ќе може да им ги подготвите дома. Шефови, многу ти е модерна сега оваа скарапа и капак имате, леле. Капак имаме. Извини малку вака сега јас ти се Јас ќе бегам многу прска од сите страни, но еве како го доукрасуваме децето. Одлично. Шеф Никола, задоволен ли ти од Саша како се снаоѓа во улогата на асистент? Добар, како што ќе му кажам, така си работи. Да. Имате ли можеби желба за некој вид на птица да го имате да го чувате, а не сте го имали? Да, има, тоа се мутации на кардоилис балканика. Тоа се птици што ги има кај нас, а мутациите се чуваат во заробеништво. Затоа што ги нема во природа, тие се вештачки направени. Многу се ретки, не дека не може да се појави во природа, може да се појави, ама е тоа многу голема реткост, а се чуваат во заробеништво. Поскапи се, а немам време за нив. Значи може Што да се се поразлични најдат тие? Ради боја, ради глас? Окрупни се, бели се. Па мене Чим се некако мутации мора да се нешто поразлично од Да, нормалните. поразлични се, да. Да не кукурикаат тие. да не несат јајца во боја, например. Па и онака јајцата им се шарени така. Да? Шаренки се, да. Шаренки се, да. Интересно. Супер.
дуњата ја користим. Тестенината е веќе готова. И убаво има. Ставив чедар, убаво се растопи, додававме свежа мента внатре, да добиеме една убава арома. Тоа може малку да го мешаш ти, пошто вкусно може да залепи. Види каква тестенина. Мистер, или ќе биде нешто од ова или ништо. Ќе биде. А Сашо, значи вие сте љубители на пилешко дропче? Да. Не само на пилиње. Ето, имаме едно многу вкусно пилешко дропче. А времето ни истекува по полека. Рада и шеф Боби смирено, одлично успеваат да реализираат се. Тука е веќе готова чорбата. Немате проблем, вие сте вистинска домакинка, одлично денес со шеф Боби си се согласувате. Супер. Едно по едно се по полека се завршува, а и времето истекува. Рада и Сашо немаат повеќе многу време покрај шефовите, затоа што до крај имаат 2 минути да ја постават трпезата. Ајде, Рада, виното, приборот и салфетките, исто и Сашо во тимот на доматите. Ајде, Сашо. Виното, приборот и салфетките. Едно по едно се да се постави на трпезата. Да. 2 чаши вино, приборот, салфетките, подготвените јадења, се што си подготвивте во овие предходни 18 минути и она што до крајот ќе биде сервирано. Да, приборот и салфетките се пред вас со таа страна, Рада. Еве ги приборот и салфетките, Сашо. Ајде. Комплет сето тоа оди на трпезата. Можете кај рачките да ги ставите за да имате простор за чиниите. Ете така, исто и салфетките и сервирано се што е во вашите тимови, а гледам дека веќе пополека кон крајот се и шеф Бобан и шеф Никола. Одлична реализација на се што на почетокот беше споделено како идеја. Дали на крај сето тоа ќе им се допадне на шефовите, тоа на асистентите тоа останува да дознаеме. Рада, задоволни? Презадоволна сум. Сашо со насмевка гледа кон се, неговите идеи кои што денес ги подготви шеф Никола. Одлично изгледа. Само уште да се проба. А вие си ја завршивте вашата работа пред истекот на 20 минути. Да, уште малку до крајот има и шеф Боби. 10, 9, 8, 7, ја зошто бројам? Тие се готови, поставено е се веќе на трапезата и во тимот на пиперките и во тимот на доматите. Значи дека 20 минути беа сосема доволни за пополека и се поред да се постави на трапезата. Сега ќе направиме една кратка пауза за потоа да видиме покрај трапезата што ќе кажат асистентите за вкусовите на јадењата. Епа, драги мои, видовте дека 20 минути сосема доволно спокојно покрај трпезата да се постави секое подготвено јадење, кое што на почетокот можеби ви изгледаше нереално дека ќе биде подготвено, но одлични тимови, фантастична реализација. Рада и шеф Боби смирено со одличен финиш. Ви се допаѓаат ли идеите? Да, и пред времето, нели, бевме готови, така да доволно кажува тоа дека сме успешни, дека мајсторите си ја знаат својата работа. Да, ви благодарам многу. Но и Сашо изненади во тимот на доматите, со оглед на тоа што ни кажа дека многу не поминувате време во кујната. Одлично се ја завршивте работата. Шеф Никола, задоволен од асистентот? Одличен, да. Јас сум задоволен на самиот почеток што ми даде супер идеи денеска, барем ме релаксираше, а тоа дека помогна на вистина. Браво. Сега како ви изгледа ова што вие како идеја го дадовте изреализирано? Па одлично изгледа вакава тестенини, мислам дека се би ги изел. Да, ќе ве оставиме уште малку да го замислувате вкусот, ќе дадеме предност на Рада нормално како дама да пробаат пред јадењата кои што во тимот на пиперките ги подготвија денес. Така е. Ние на самиот почеток не кажавме дека ќе подготвиме една убава крем салата од модар патлиџан и сино сирење кој што го имавме. Најпрви кромичето го исецкавме ситно, го ставивме во една тава да ни се пржи со малку путер и масло за јадење и кристал. Потоа додадовме внатре блитва ситно сецкана. На крајот додадовме модар патлиџан на коцкички. Откако сето тоа убаво се пропржи, додадовме малку семки од сончоглед и сусам и на крајот го ставивме во еден длабока чинија со дробено сино сирење, убаво да ни се излади модриот патлиџан. На крајот додадовме 2 лажици кисела павлака и го сервиравме во една чинија со малку кетчуп и розмарин. Да. И се допадна подготвувајќи ова на Рада. Малку кетчупче за да го смени вкусот. Повелете, господи. Благодарам. Пошто ги обожаваме салатите дома, дури успеваме и со салатата да се најадеме. Многу избор ви е тоа. Одлично ќе биде, јас верувам.
Да, токму тоа, Ви се допаѓа, господи? медитеранско. Да? Убав е вкусот. Одлично. На здравје Одлично, некаде. навистина синото сирење си го направи своето. Така, преовладува малку. Не додадовме сирење. сол, тоа Никако, всушност сол и не го- додадов никако, не додадовме зачини. Све во Остававме ред. се, Одлично. така. Имаме уште едно топло предедење, тоа е крем супата, господјата ја побара. Ние решивме да направиме малку на поинаков начин. Имавме и сино сирење кое што го додадовме внатре. Најпрви во едно тенџерче ситно сецкано лукче и кромиче пропрживме со малку масло за јадење кристал и путер. Додадовме внатре една лажица црвен пипер, додадовме вода и црвената леќа. Оставивме убаво да ни се вари до крајот на емисијата, на крајот додадовме една лажица од синото сирење кое што го имавме и го изблендиравме, направивме нова крем супа која што ја декориравме со малку кисела павлака. Господјо, повелете, промешајте си, дегустирајте си. Се надам ќе ви се допадне и овој вкус. Додадовме малку мешан зачин, Еленка, јас ја пробав за вкус да видам дали ќе биде секако што треба. Многу беше вкусно. Одлично. Навистина преубаво. Ви се допаѓа, Да, господи? Дали би ја одлично. подготвили вие истото дома? Не сум ја подготвила, ама вака ќе ја подготвам Ете, леќето. господи, имате Убаво. сега уште еден рецепт, може да си подготвите. Многу убаво. Проверено добро, да. Благодариме тоа, бе, Експрес. нашите предјадења. Ви благодариме пиперки, сега да одиме кај доматите, затоа што не трпели Фесашо да ги проба тестенините, за чија реализација тој ја даде првичната идеја. Така, он даде идеја, ја ја реализирав, направивме неубави тестенини. Тестенините перфето ги ставивме да се варат, а на страна во вок тава додававме ситно сецкани свежи шампинјони кои што ги имавме, ситно сецкани свежи дуњи кои што ги имавме, се тоа убаво омекна, додававме малку путер, потоа ставивме крем за готвење, додававме чедар внатре, малку оригано, малку бивер, свежо нане и малку еленка зачин. Се тоа убаво искрчка, на крај ги сервиравме и добивме на преубава кремаста тестенина, која што се надевам на господинот ќе му се допадне, како леле. Натре чедра и тука поише нане, таман да пробаме. Како се вклопува Мене ми дуњата? е ова специфично, ќе морам ја да пробам. Даде и супер идеја господинот. Ја реализирав. Вака убаво за мириса сега кога се промешаат Одлично. тестенините. Одлично. Дуњата некако се чувствува. Да. На Се многу места чувствувам, имам, се балансира во целиот тој сос. на многу места имам јадено тестенини, ама ова е И сега ги изјадете ли сите? да. На здравје нека ви се. Сега не може, после. Да, одлична идеја, ви благодарам многу, а сега имаме подготвени свински ребра за само 20 минути, односно помалку од 20 минути. Да. Имаме едни преубави ребра. Господјата ни донесе преубаво свежо ребро, каде што го исековме на убави две отворени покрај коска ребра, каде што ги зачинивме со малку сол, бибер и мешан зачин Еленка и ставивме на добро загреана скара да ни се испечат од двете страни и на крајот ги поклопивме со капак за да ни се задушат убаво. Исто така ни остана модар патлиџан, го исековме на парчиња, го ставивме на скара, ни се потпече од двете страни и го сервиравме во една чинија заедно со реброто. Еве вака јас ќе земам едно ребро. Ова е од покрај коската. Сигурни сме дека тука немаме коска. А сигурни сме дека е вкусно затоа што така многу убаво изгледа. Да, јас ќе земам и модар патлиџан. Одлично ќе се вклопи со реброто. Господјо, повелете, дегустирате, уживајте. Дали сакате и вие, господине, да пробате од реброто? Попосле тоа. Што спомна. Значи, за 20 минути можело и реброто да биде готово. Не ни треба многу повеќе време. Доволно е, вкусно е. Ви се допаѓа, господине? Одлично. Го Црниот сековме патлиџан тенко на си е- парчиња така да го одвоивме од коската и Процесот поради се тоа забрза. процесот се забрза, да. На здравје нека вие, тоа беше нашето главно јадење. На здравје. Пиперки, а сега да им кажеме, повелете вашето главно јадење тим на домати. Како убаво мирисаше, па како убаво изгледа. Ајде сега од почеток да чуеме како се подготви ова пилешко дропче. Пилешки дропчиња со срца, ги сековме и ги ставивме во една тава, каде што најпрво пропрживме кромит, лук и шампинјони, потоа ги додававме дропчињата, кратко се пропржија, додававме црвен пипер, една лажица брашно, внатре мешавина од зачини, потоа налеавме вода, една лажица сенф и оставивме до крајот на емисијата се убаво да си крчка.
Мирисаш убаво од лукчето, од сенфот, некако една убава комбинација на ароми имаше. Преубаво кремасто, многу ми се допаѓа. Не додававме никаков крем внатре, направивме еден преубав сос во самата тава со брашното и црвениот ципер. Повеќе мајсторе, уживај. Се плашиш некако од лапне цело, што е работа со тебе? Овие ли ти пречат? Еве ги трнеме тие. Одлично. Зготвено, таман како што треба, со зачини, со се. Со сите нишани. Го пробав сосот. Тука не можеш да ме излажеш какво е на вкус, што морав да пробам дали сум го зачинил како што треба. А кога диста вака дропчето и срцињата не се пресушуваат, и остануваат многу сочни и вкусни. Да. Одлично. Останува се многу сочно и вкусно, се е подготвено со љубов и се досега барем одлично го оценија нашите асистенти. Останува само да видиме што имаме во однос на десертите. Одлично изгледа десертот во тимот на пиперките, но како беше подготвен уште еднаш да ни кажете. Така е, да, мене ми се допаѓа многу. Господјата вистинска домакинка направи преубав колач. Најпрви на крушите ги излупивме, ги ставивме во блендер да ни се изблендираат со малку ванилин шеќер. Потоа на страна господјата измати сладка павлака со ванилин шеќер и со цимет додадовме внатре. Додадовме дел од крушите, остатокот од крушите ги оставивме во блендер, ги додадовме чоколадните ролери, ги изблендиравме, направивме нубаво тестенце каде што го истапкавме во еден калап. Од озгоре го додадовме кремот, додадовме малку декорација од чоколадни трошки, цимет и чоколадни ролери. Имаме одличен десерт. Да. Може и цврсте многу кремот, може и да се исече вака на парчиња. Како колач. Како колач, да. Еве вака, да видат гледачите колку го изгледа. А сигурна сум дека е многу вкусен, сочен од крушката и од ролерите доволно Појдете, сладок. господјо, засладете се и уживајте. Доказ, кога некој ќе ни се најави многу брзо дека ќе ни дојде како гостин, можеме ова да го подготвиме на висина убаво. На здравје, Крушата нека се ви осеќа, павлаката брзо се мати и циметот си го дава своето. Да, одлично. Ви благодарам многу. Уживајте во Благодариме се многу. она што го подготвивте, а сега ќе ужива малку и Сашо со сладкиот десерт кој што го имаат во тимот на доматите. Исто еден убав мус. Па така, имаше желба господинот да биде тоа мус, тоа и го направивме. Имавме дуња, интегрални кекси. На страна смативме сладка павлака со малку ванилин шеќер, а во блендер изблендиравме дуњата со кексите, свежо нане ставивме внатре и малку рум. И потоа све заедно го споивме, направивме еден убав густ мус, каде што на крајот го сервиравме со малку чоколадни трошки, малку дуња и интегрални кекси. Кој мистер? Убаво изгледа вака Ти си го во правиш, а чашка. ти ги си јадеш. Треба го изблендирав кексот за да остане малце крцка внатре. На вкус како е? Дуњата ароматична, убава, свежа. Дуњата свежа, од овие се осеќа и бисквитот. Така е. Одлично е. Ма уживајте. Супер Сашо. идеја. Си подготвивте, си дадовте идеи, сега може да се уживате. Нашите асистенти и шефовите сега ќе уживаат, чекајќи ги резултатите на колегите кои што ќе треба да ни соопштат кој тим денес е поуспешен. Дали тимот на пиперките, шеф Бобан и неговата асистентка Рада? Или пак поуспешни се тимот на доматите, шеф Никола и Сашо? Драги мои, сега е моментот кога ќе го доделиме ваучерот од Меркур во вредност од 3000 денари. Се што ќе посакате има токму така. А што ли ќе посака асистентката од тимот на пиперките Рада ќе си купи од Меркур. Уживајте, имате се што сакате таму за вашиот дом и градина. Верувам дека ќе уживате во изборот. Ни беше задоволство што бевте наша асистентка Така, има денес. одлични саксии таму, господи, ќе си купите, јас сега брзо бев, преубави си, и тоа не е се полни раце Благодарам и на подароци од нашите поканата. пријатели. Перфектно, одличните стенини, број 1 се на пазарот, денеска ги има во тимот на доматите. Благодарам. Добро познатото масло за јадење Кристал, зачино теленка и уште многу други производи, поведете господи. И како што ве дочекавме со сладко, така ќе ви испратиме манастирски локум, направен по традиционален рецепт од Берово.
Благодарам уште еднаш. Благодарам што бевте мој асистент, господи. Честитки Пиперки за денешната победа и за се што реализиравте. Честитки на тимот од доматите победници се сите во Брза Кујна и вие, Сашо, со вашата убава енергија ни допренесовте за оваа емисија да биде посебна. Ви благодарам што дојдовте и се надевам уживавте искрено. Благодарам на И поканата. ги ви дајме подароци и на вас. Не се кирејте, тука ни се перфето тестенините. Сагате тестенините, готвите тестенини и имате одлични тестенини, перфето број 1 на пазарот. Кристал масото за јадење, Еленка Зачино, тој што многу други производи од Кристал, повелете. И едно преубаво сладко задоволство, наречено манастирски локум, направено по традиционален рецепт од Берово. Повели мајсторе. Благодарам што беше мој асистент. Се гледаме друг пат. Како што започнавме, така и завршуваме денес, драги мои, со убава енергија и со насмевка ве оставаме и понатаму да бидете со програмата на телевизија Сител. Од нас, довидување, имајте пријатна и убава вечер.